Шумскиот појас кај манастирот Света Недела, во овој период кога ниските температури не мачат и огревните дрва се трошат повеќе од вообичаено, сепак остана заштитен од дрвократците. Благодарение на шумските чувари што локалната самоуправа ги постави, состојбата со дивата сеча е под контрола. Со оглед на временската ситуација, каква е таква е, знаеме дека не е поволна, нема некој посебен напад на боровата шума, што се однесува. А иначе за дабова шума, има други институции што контролират, али посебно за боровата шума, околината на Миријанина црква, под контрола е. Преди неколку години, ако се сечеле по 1000 дрва сега, дали се сечат од 10 до 20, што ипак се работи за отворен простор, не е херметички затворен, за да може да се контролира. Меѓутоа, па е многу голем успех, 99% е заштитен, вештички подигнати оборови нас, у района на Света Недела. Лазов нагласува дека, иако боровата шума кај манастирот Света Недела не е на мета на дрвократците, сепак дива сеча има кај дабовата шума покрај патот кој води кон Шашаварлија. Потребно е одговорните институции заеднички да се справат со проблемот. Иначе за дабови дрва секој дневно, меѓутоа не сме надлежни, другите институции треба да си дадат своје мислење. Секојдневно ли сте? Па ако не секојдневно, секој втори ден сме тука, гледаме ги како минат, носат, меѓутоа јас сам не сам моќен. Треба малку и другите институции надлежни за таа работа да се позанимават. Инаку, боровата шума кај манастирот Света Недела е единствениот шумски појас во близина на градот. За чувањето и одржувањето на шумскиот појас, општината ангажираше двајца шумски падари.